cheddies out in the Sierras. Chicken cheddies out in the Bavarias. Chicken cheddies, our species got a piece of man-made. Now messy, messy chicken nail zone. Now messy, messy chocolate nail zone. Now messy, car echoes after the bed is still low. Uvali deco šep tak u zgradom. Jak I gledam čekom te da dojdeš. Znam da kad ti te dojdeš. Znam da kad kje se sloči. Čekom čeriš, ali ne se javljaš. Chicken cheddies, out in the Bavarias. Chicken cheddies, our species got a piece of man-made. Now messy, messy chicken nail zone. Now messy, messy chocolate nail zone. Now messy, your act is a prophetic still now. Who bought it, that's a shit. Push the 37 seconds to the end. Последни секунди од борбата. Тоа е крај. И еве во овој момент сирената означи дека е крај на борбата во леса категорија полуфинале меѓу АЦ Русевски Југославија и Рене Велер од Сојузна Република Германија. Југословенот во првите две рунди беше многу подобар од својот противник, во третата малку тактички погреши што на почетокот силно јурна кон Велер, во тие моменти го отвори гардот и прими еден ненадеен удар. Но тоа за Русевски не беше некој посериозен удар, посериозна пречка за со исто темпо да ја продолжи борбата, иако во финишот и двајцата боксери делуваа малку уморено. И одлука на судиите. И победа на АТ Русевски, победа на АТ Русевски е догласна 5-0. Конечно испанецот Матео доделува победа на еден од југословените. Синоќа тој гласаше против Слободан Качар, денеска попладне против Богуевци, а еве сега му доделува победа на Русевски. Асе Русевски е единствениот југословенски боксер што се пласира во финалето на Европското првенство во Хале.